Сега веќе, ако не се лажам, треба да го имаме Хасим Мемиши Сопи, актерот од Тетово, кој што неодамна заедно со својот колега Енис Ајрулаи направија една интернет кампања, но за што всушност се работи, ќе ни каже Мемиши. Доколку се слушаме, добро утро. Добро утро, добро утро на сите гледачи. Така, и слушатели, ова е телевизија која што се гледа и се слуша. Секако. Да. Кратко, бидејќи немаме и баш многу време, направивте една кампања со колегата Енис неодамна. Да. Велите дека сакате да ја покренете свеста кај граѓаните. Зашто? Значи, главна цел ни е луѓето да не се паркираат по тротоари, по улици, каде што нема место кај да се движат луѓето со посебни потреби, не знам, мајките со колички, старите луѓе и така натаму. И исто да го дигнеме свеста и кај власта, така, да не ги да не ги толерира, остава, претпоставувам. Да не ги остава луѓето да се паркираат каде што сакаат тие. Така, значи, да се стави ред. Господине Хасим, велите, да, во видеото: „Грижете се и за другите, не само за себе.“ Да. Кога е снимано ова видео? Имам цел, зашто? Видеото е снимено пред три дена и за три дена има над 50.000 прегледи. Прегледи, да. Да. Несомнено дека стана вирално на интернет и допревте до корисниците на интернет. Меѓутоа, да, сега кога ќе излезете низ улиците на Тетово, гледате некаква промена, иако три дена е кратко релативно време, но Да, да, да. Значи, вчера ми се јавија некои мои другари и ми кажа што направи со тоа видео, бидејќи сега пајакот се движи и зема што гледа напред. Така, да. Сметате дека улогата на актерите е токму таа, ако не покренување на свеста, барем едукација кај граѓаните, да, на оние кои што ви доаѓаат на представи, оние кои што ве гледаат секојдневно, да, и на улиците. Каква е одговорноста на еден актер? Значи, јас, освен што сум актер и сум инфлуенсер во социјалните мрежи, секој ден патувам пораки за подигнување на свеста кај граѓаните и често правиме и нешто вакво видео. Сме правеле едно видео со тие работниците од чистачите. И тоа беше многу вирално, ама таму ни беше една грешка, зошто не ја преведувавме ни на македонски, ни на англиски, само на албански одеше и тоа мислим дека не се правеле многу вирално. Јас, А каков е фидбекот? Каков е јас работам, како? Каков е фидбекот од граѓаните? Еве, во моментот кога објавуваш, значи, на социјалните мрежи, има реакции? Да, да, многу добро. Значи тие пишуваат коментари и ми пишуваат во инбокс дека вакви работи треба да се прават почесто, бидејќи така се дигна се свеста кај граѓаните. Што е следно? Кој е, значи, следниот проект, односно проблемите кои што ве засегаат, а кои што сметате дека можете да придонесете да ги решите? Да. Значи, следно ја работиме едно видео со амбулантна кола. Значи, ќе биде, мислиме дека ќе биде многу поинтересно од ова. Добро. Се надевам дека веќе беше буден, дека не те разбудивме. Ние како утрински брифинг, една од целите кои што ги имаме токму и тоа е да ги научиме граѓаните порано да го фаќаат денот, Хасим. Да. Ти благодарам што се јави.